Деструктивното однесување на СДС кулминираше вчера со обидот за атентат врз поранешниот министер за здравство и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Никола Тодоров. СДС и невладините организации под контрола на Сорос 3 години организирано шират хистерија, која треба да резултира со крв и насилство. Впрочем, пролевање крв по улици повикуваше еден од министрите во новата влада во стилот на Зоран Заев, кој најави дека ќе се пука. Ваквото насилничко однесување кој треба да испровоцира сериозни конфликти го видовме и на 27 април при обидот за нелегално да се избере председател на Собранието. СДС тогаш ги погази и Уставот, и Законот на Собранието, и Деловникот за работа на Собранието. СДС тогаш го погази најсветото демократско право и на пратениците им ја одзеде можноста за дискусија. ВМРО-ДПМНЕ нема да го коментира пренесувањето на предметите поврзани со 27 април од основното јавно обвинителство во обвинителството за гонење на организиран криминал. Но нема да одмолчи политички мотивирано и непринципиелно постапување. ВМРО-ДПМНЕ апелира јавното обвинителство да не подклекнува на притисоците и да се додржи до законот и професионалното и непристрасно постапување. Обвинителството не смее да се претвори во оделение на СДС за водење на политички хајки. Власта не е еднаш за секогаш дадена и за секое пречекорување на властувањата и законите ќе има одговорност. Обидите на СДС и медиумите под нивна контрола да имплицираат некаква одговорност на пратениците на ВМРО-ДПМНЕ не е ништо друго освен политичка пресметка, обид за манипулација и обид за прикривање на одговорноста за политичкото насилство кој претходеше на физичкото. СДС има намера наместо правна разрешница целиот случај да го користи за креирање на политички случај, каде не се важни аргументите, правото и правдата. Лудилото стимулирано од СДС и Заев, во кое се оцрнуваат невини луѓе, се прават хајки и се врши линч, мора да престане. Градењето на таква перцепција нема да ги амнистира од одговорност за нивните криминали кои не застануваат.